Европски фондови за Европска Македонија. Македонија избира иднина. Европската унија ја поддржува Македонија. Ќе се зголемат фондовите кои Европската унија ги вложува во нашата инфраструктура. Ќе се градат нови патишта, мостови, водоводи, канализации, училишта, градинки, за подобар живот на сите граѓани, за подобро утре на нашите деца. Ќе се зголемат фондовите за земјоделците. Повеќе европски средства за субвенции, за механизација, за повисок приход, подобар производ и за пласман со подобри цени. Вкупната годишна ЕУ помош за Македонија изнесува 90 милиони евра, односно 260.000 евра дневно. Влегуваме во Унија од 500 милиони потрошувачи, или 250 пати поголем пазар од нашиот домашен. 15,5 милиони евра годишно за Македонија преку ЕУ програмата за транспорт, фондови со кои се градат патишта, мостови, железници, тунели и друга инфраструктура. 8,5 милиони евра европски пари за заштита на границите на Македонија во 2018 година. 15 милиони евра европски пари за земјоделството во Македонија за 2019 година. 18 милиони евра во 2020 година за реформи во правосудството и во полицијата во Македонија. Затоа, на 30 септември да излеземе сите за подобра Македонија.